Ларвицидна дезинсекција за уништување на комарци ќе спроведе утре општина Штип. Третирањето ќе се одвива во периодот од 9 часот и 30 минути до 13 часот и 30 минути, а ќе бидат опфатени застојните води во урбаните населби и локалитети на територијата на општината. Информираат доколку има неповолни временски услови, дезинсекцијата ќе биде одложена за следниот поволен ден. Ве информираме дека на ден 15.4.2025 година, вторник, на територија на општина Штип ќе се спроведе ларвицидна дезинсекција за уништување на комарците. Третирањето ќе се одвива во периодот од 9 часот и 30 минути до 13 часот и 30 минути и ќе бидат опфатени застојните води во урбаните населби и локалитети низ општината. Во случај на неповолни временски услови, дезинсекцијата ќе биде одложена за првиот следен поволен ден, стои во соопштението од општината. Инаку, ларвицидното третирање е општа мерка за заштита на населението од заразни болести и е предвидена во програмата за активности на општина Штип во областа на здравствената заштита.